Добар ден, драги ученици. Еве сме повторно со онлайн наставата во нашата е-училница. Јас сум наставникот Горан Светковски по предметот физичко и здравствено образование. Веќе се знаеме. Денеска за вас имаме нов час, одење по линии, напред и назад. Знаете дека нашиот час секогаш го започнуваме со вежби за загревање на тело. Починаме со вежби за главата. Напред, назад, лево, десно, кружно на лево, кружно на десно, со повторување на секоја вежба од 8 до 10, со одбројување. Потоа раменскиот појас, нагоре, надоле, кружно назад, кружно напред исто, дланките нагоре, надоле, кружно напред, кругови назад правиме исто. Потоа со рацете. Починаме со мали кругови, поголеми, поголеми, подигање на прст. Истото го изведуваме и наназад. Со мали кругови наназад, мали, мали, поголеми, на прст, со двете раце заедно. Вежби за пливање, после напред, пливаме назад, изведуваме ножички напред, изведуваме ножички назад, потоа имаме малку подинамични вежби со скокање заедно со рацете и нозете. И починаме со карличен абдоминален појас, вежби за нозете, загревање. Исто, секоја вежба од 8 до 10 повторувања. Рацете на половина и правиме кружни движења. На едната страна, потоа на другата страна. Потоа со притискање во лево, во десно, може позади, напред. Потоа ги составаме двете нозе, заедно ги спојуваме во мирен став, рацете исправени на главата и без да стискаме колена, се обидуваме да ги чепнеме нашите прсти или подот. Потоа, во расширени став на изменично со една рака, десна рака, лева нога, лева рака, десна нога, со задржување на едната нога, потоа на другата нога, потоа вежби за нозете, клекни стани, имаме изведување. Потоа продолжуваме со колената, со двете раце ги фаќаме колената и правиме кружни движења. На едната страна во лево, па потоа во десно, со расширен став малку, внатрешни кругови со двете колена, потоа надворешни кругови и вежби за стапалото. Имаме прсти, пета, подигнување на прсти, на пета, стапалото потпремо спуштите на подот, изведуваме кружни движења на едната страна, потоа на другата страна, па другото стапало изменично, со повторување, како што кажавме, од 8 до 10. И малку трчање во место со мал интензитет, околу една минута, и продолжуваме со главниот дел од часот. Тука имате слики за загревање, како главата, лево, десно, горе, доле, на страна. Исто тука имате на страна, раката, рацете горе стегнати, рацете напред, кружни движења, еднаш на чепкање доле на подот, без да стискаме колена. Исто и тука, истегнување нагоре, стапалото. И продолжуваме со главниот дел од часот. Одење по линии, напред, назад. Имаме одење нормално по линија, напред, потоа назад. Одење по линија на прсти, подигнати на прсти исто, напред и назад. Одење по линија на пета, напред и назад. Одење по линија со големи чекори напред, потоа назад, се враќаме. Одење по линија со мали чекори, напред, назад. И одење по линија, нога пред нога или тип-топ, исто, напред и назад. Се што ни е потребно да направиме само една линија право и да ги изведуваме одењата. И на крајот имаме вежби за истегнување на стапалото. Тука имаме во примери слики, стапалото фатено позади. Потоа имаме истегнување со туркање на дланките кон зидот, со исчекор напред, нозете ги истегнуваме, фатено стапало седнати, истегнати со рацете и со ногата право. Останете дома, следете не на веб страницата на е-училницата, на Едуино, до прво одделение, до видување.